24-годишниот ДС од Виница загина во тешка сообраќајна несреќа што синоќа се случи во близина на бензинската пумпа кај автоатом на излезот од Кочани. Страотниот судир помеѓу патничките возила Голф и Мерцедес ги вознемири станарите од околните згради, поради што улицата беше целосно затворена за сообраќај повеќе од еден час. На местото на несреќата беше повикана и екипа од територијалната противпожарна единица на Кочани, која помагаше во извлекувањето на повредените. Според официјалните информации од СВР, 24-годишникот од Виница го управувал голфот, додека задволанот на Мерцедесот бил АП од Кочани. Синоќе во 23 часот и 5 минути во полициската станица во Кочани пријавено е дека на улицата булевар Тодосија Паунов во Кочани се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко моторно возило Мерцедес со кочански регистарски таблици управувано од 32-годишен возач од Кочани и патничко моторно возило Голф со винички регистарски таблици управувано од 24-годишен возач од Виница. Веднаш излезено на местото на несреќата, и двајцата возачи со возило на итната медицинска помош од Кочани се пренесени во болницата во Кочани, при што од страна на доктор, кај возачот на патничкото моторно возило Голф, за жал е констатирана смрт, додека кај возачот на патничкото моторно возило Мерцедес се констатирани телесни повреди и истиот е задржан на лекување во болницата. На местото на настанот увид направија јавен обвинител и екипа на полициската станица Кочани. Според она што можеше да се забележи на лице место, од силниот удар возилото Голф, кое беше целосно уништено, застанало пред влезот на автоатом, додека Мерцедесот преку тротоарот завршил пред оградата на фабриката Руен. Очевидци на судирот, кои не сакаа да зборуваат пред камера, рекоа дека возилото се движеле со поголема брзина од пропишаната и судирот бил неизбежен. Последиците од сообраќајната несреќа беа видливи и пред пладнето, а минувачите со загриженост зборуваа за страотната гледка. Овој дел од улицата Теодосија Паунов е црна точка во Кочани и на потегот од околу неколку стотини метри досега имаше голем број несреќи, од кои дел завршија со трагични последици. Од полицијата додаваат дека последната од нив е само предупредување за возачите и останатите учесници во сообраќајот за внимателно управување со возилата и почитување на сообраќајната сигнализација.